случуваат нијанси. По повод Петровден, празникот на градот, општината Кочани и годинава го организира Петровденскиот турнир во мал фудбал. Одделението за јавни дејности упати јавен повик до заинтересираните фудбалски екипи да се пријават за учество на Петровденскиот турнир. Екипите кои ќе се пријават за учество на турнирот се должни при пријавувањето да уплатат котизација од 3000 денари, да достават име на клубот и список од 10 играчи со броеви на личните карти. Услов за учество на турнирот е пријавените играчи да имаат наполнето 16 години. Пријавувањето ќе трае до 3 јуни, а документите се доставуваат до едношалтерската канцеларија на општината Кочани. Дополнителни информации може да се добијат во Одделението за јавни дејности на општината. Петровденскиот турнир во мал фудбал секоја година предизвикува интерес кај спортската јавност во општината, бидејќи бројот на екипите кои се пријавуваат за учество е мошне голем. Петровденскиот турнир во мал фудбал, кој се игра во вечерните часови, секогаш предизвикува интерес кај публиката, која во масовен број присуствува на натпреварите.